Јавниот долг на Македонија изнесува 62,1%, а не 58,4% од бруто домашниот производ. СДСМ и ДУИ преку Министерот за финансии и Бесими манипулираат со точните податоци за јавниот долг и буџетскиот дефицит за 2023 година и со тоа директно го прекршиле законот за буџет. Заменик министерката за финансии Петрова алармира дека бројките од Државниот завод за статистика за јавниот долг не кореспондираат со оние кои ги објави Министерството за финансии и дека засега не добила одговор од министерот на незиното барање да бидат објавени точните податоци. Врз основа на објава на официјалните бројки за номиналниот бруто домашен производ за 2023 година од страна на Државниот завод за статистика, се утврдува учество на јавниот долг во бруто домашниот производ од 62,1%, а не 58,4%, колку што е во официјалните извештаи на Министерството за финансии. Интервенирав до надлежниот сектор во Министерството за Министерот за финансии да ги смени бројките, бидејќи податокот за бруто домашниот производ за 2023 година веќе е објавен од страна на Државниот завод за статистика. По мојата интервенција, податоците на Министерството не се променети и исто така не добив никаков одговор на пишаното барање, од што заклучувам дека Министерот за финансии не сака да ги објави точните податоци. Петрова рече дека СДСМ и ДУИ покажале на дело дека немаат никаква намера да го стабилизираат јавниот долг и дека истиот е штетен за еднината на Македонија и дека со нивното расипничко трошење и корупција во јавните набавки се нарушени надворешните позиции на државата. Додаде и дека СДСМ и ДУИ за 2,6 месеци во 2024 година ја задолжиле Македонија за нови 237 милиони евра и дека не владееле според општите принципи на одговорно фискално управување. Ваквата фискална политика според Петрова ќе влијае лошо на благосостојбата на идните генерации, затоа што Македонија е веќе втурната во фискална провалија.